Една година од постоењето на Советот на млади од Гостивар, со поддршка на локалната самоуправа, Советот беше формиран лани. Во годината што измина спроведоа 25 проекти поврзани со потребата на оваа популација: театарски претстави, крводарителски акции, фудбалски натпревари, бесплатни прегледи за стари лица, се само дел од реализираните активности. Со основањето на Советот на младиве ние придонесувавме да состојбата помеѓу младиве, која беше до некоја при тотална апатија, да се окренува и да се пресврти на раздвижување на процесиве помеѓу младиве и активизирање на истиве. Најнормално дека во првата година сме се соочиле со премногу предизвици, но како Совет на млади, како нов организам во склоп на општина Гостивар, ќе се потрудиме овие предизвици да ги надминеме и во наредниве години да бидеме, да стекнуваме доверба меѓу младиве и исто така помеѓу институцииве и да бидеме подготвени да преземаме уште поголеми активности и уште поголеми одговорности од кои што ги имаме во моментов. По 30-минутната видеопрезентација на изработените проекти, Советот на млади додели благодарници на поддржувачите, како и на медиумите кои ја информираа јавноста за активностите на оваа организација.